Во оваа епизода тргнавме на мисија да го најдеме чудото. Сигурно се прашувате што е тоа. Ни јас, ни Дритон не знаеме. Но според мистериозната гатанка што ја добивме од Писарев, чудото би требало да е тука некаде, во непосредна близина на напуштеното детско одмаралиште во Дојра. Па, ако не се лажам, ова е местото за кое не зборуваше Писарев. Ај, прочитај уште еднаш пораката. Прва гатанка. Цела вечност ќе бидам тука, зашто сум од бетон. И кога е празно и сите си заминат, давам чесен збор. Добре дојдовте во одморилиштето на Титови пионери во Дојра. Ве молиме да ги почитувате правилата за време на вашиот престој. Тоа изда. Перфектно место. Али мислиш дека сме ние постените овде? Не знам, ја немам гледано. Слушай, според Google ова место 20 години е празно, нема луѓе, ние сме единствените. Обратете се кај управникот на објектот. Имајте пријатен престој. Се стемнува. Осеќам дека доаѓаат по нас. Кој ќе дое по нас? За што збориш, бе? За зомбиња? За вампири ми збориш? Не, Ана. Комарси, во Дојран сме. Чекор. Се извинам, која сте вие? Јас сум Добрила. Која година е ова? Вие колку време сте овде? Што правите тука? Јас ја барам својата младост. Ана ја познавам откако знам за себе. Таа е секогаш спремна за авантура. Дритан! Ана! Се изгубивме малце. Сосема случајно, дружбите ни се претворија во патувања и од другари станавме влогери. Може, станите. Со Дритон сме веќе испробана екипа. Јас за дволан, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занечиски дуќани. Со секој изминат километар, нова лекција, а понекогаш паѓа и по некој предизвик. Од дома правец кон сите соседни држави. Бараме нови перспективи на старите приказни. Природа, култура, музика, традиција, се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. На нашето патување има место за сите. Ова е Радиус. Прошири го кругот. Колку е мал светот. Откако се запознавме со госпоѓа Добрила, искочи дека ни е колешка, глумица. Жена не се прашува за години, ама во овој случај, бидејќи изгледате толку млада, морам да ве прашам колку години имате. Имам многу години, знаеш, али преку ден. Преку ден имам 96, а ночеде имам 69.
Сите викаат ноќно време сум помлада. Дакле, не ги чувствувам годините, стварно се многу и некој пат вака, леле, колку години имам, а шта ме брига колку имам години. Живот е леп. Така е. Важно е како се чувствувате и важно е дека оваа клима тука ви е добра, да. Благодарение на ова езеро, благодарение на оваа клима. Оти Дојран има своја посебна клима. А како изгледаше животот во Дојран во 80-тите кога вие дојдовте овде? Во тоа време беше многу мирно, тихо, народот беше многу фин, топал, езерото полно со чиста риба. Сега Дојран е мал бисер, стварно. За мене нема поубаво место каде може да се доживее староста и да се живее во моите години во оваква една природа. Не ваква, ова е греота што е запуштено, ова беше рај за деца, јас се сеќавам, стварно беше милина. Ово сега како гледам, младости. Тоа е тоа. Да не нападнале комарците од денеш па да избегале луѓето, пошто гледам Ма какви многу комарци, комарци има. да. Како се справувате стварно со овие комарци? Причам ти прича. Ајде. Тоа е, како можем не могло на друго место, па само во Дојран има комарци. Капка крв не оставија во мене. Многу ни е нежен Дритан. Нема Сите толку комарци крв не за го давање на искасат. Ој, се, нема тебе да Сите не го испокасат. Нека риба да те Цел ден. цапне. Само мене. Рибче него е да те касне, слушнали? Мислам дека го откривме првото дојранско чудо. Детското одморалиште Титови пионери во близина на селото Николич. Дизајнот на летувалиштето совршено се вклопува со езерскиот пейзаж и е вистинско архитектонско чудо. Види вака, овојот личи на конкретен бетон покрај езеро. Да. Но, Па да се искоси тревата малку, да ставиш неколку лежалки, чадорче некое, гуми. па се растрчаат дечиња. Да. Какав рај бија. Па. Изградено е во 70-тите, но за жал, како и многу други објекти, во 90-тите престанува со работа. Сепак, неунишливиот бетон е се уште тука да ги пречека сите љубопитни, а понекогаш и залутани туристи како мене и Јана. До сега единствената иницијатива која е преземена околу одмаралиштево е да се даде на приватни инвеститори. Порака од господин Писарев. Да? Да. Чекај. Па ја немам ништо. Зашто само на тебе ти праќа? Зашто, Ана, јас истражувам, ти ме пратиш. Прати сега ова. Сијам, а не сум звезда. Трчам, а немам нозе. Кога се кршам, ништо не ме боли, која сум јас. Не знам, јас само следам, ти истражуваш. Види, а дај бе, помогни ми, Ана, са не биди таква. Дај, треба да најдеме концепт, зашо ќе снимаме? О, не може Писарев сака да активира твојот активизам. Духот на активизмот во тебе да го разбуди. Добро. Деца, зашто немате купачи? Јас силно сум купачи. Абе, ајде, собликајте се да се бањам, ајде. Ајде, одете ви, јас ќе читам тука книга, ќе ве чекам, уживи. Да, во вода. Додека Ана и Добрила уживаат во благодетите на лековитата дојранска вода, јас решив посветено да работам на мисијата и да го најдам чудото од гатанките на Писарев. Чекај бе, Ана, не му одговоривме на Писарев. Па ајде, не ти текнаш тоа до сега. Сијам, а не сум звезда. Трчам, а немам нозе. Гатанка. Што може да е тоа? Е, па што Абе, може да е вода, тоа? бе! Вода! Вода. Вода е тоа! Вода. Ајде, влегувај. А, не, влезете ви, ја ќе си читам тука книга. Поставете го, не жене, се договорите. Да се влеземе ние. Морам да ја вратам книгава, затоа. Слушай се. Три крупни жени запливаа в езеро, како три мазни риби под подзирна вода. Конески, кога го напишал стихов, бил инспириран баш од некоја ваква гледка од место под Дојран. Дојранското езеро е најплиткото од трите тектонски езера во Северна Македонија. Некои го нарекуваат и утрофно езеро, што во превод значи дека е богато со органска материја, алги, фито и зоопланктони. Имаш некоја идеја што може да биде? Појма не.
Мислам дека е нешто во врска со активизам. Во Трските 7 низ водата слободно пловам. Едни ме фрлаат, други ме ловат. Па добро, е лесно. Шише. А може да биде и лименка. Така? Ова е риба. Класика Писарев. Па тоа е тоа. Мисијата ни е да го исчистиме градот од пластични шишиња и од ѓубре. Така? Ајде, стануве. Шо? Ајде рачисти малку. Што да расчистам чисто, ништо нема бе. Добро, јас ќе одам да рачистувам и да собирам ѓубре натаму, ти овде гледај да подсредиш. Ајде. А кај отиде Добрила? На оваа мини акција не само што ќе го ичистам ѓубрето, туку и ќе си ги наполнам духовните батерии. А крајбрежјето на Дојран е совршена локација. Голем плюс е што е bicycle friendly. Стари и нов Дојран се поврзани со велосипедска патека која се протега до грчка граница. Бар така пишува на Google, па да провериме. Баш ми е кеф, си го земав точакот. Сигурно Писарев ме праќа да уловам риба. Чекај. Тоа значи дека тој мисли дека е чудо ако јас, Дритон Весели, уловам риба. Ама за ова уште немам изгледан туторијал. Си фатил работа со погрешниот риболовец. Ова може. Епа, мајсторе Писарев, предизвикот е прифатен. Види, риболов. Тоа ти е гранка во спортот и во земјоделството. А риболов со копје е едноставна техника која секој почетник риболовец, како што сум јас, би требало да ја знае. Budget friendly, економично. Еве, јас ова го направив од предмет што го најдов дома. Истото можете и вие да го направите. Можеш да изметиш. Можеш да ловиш риби. Аха. Веќе поминав неколку километри од мојата екопатрола и ѓубре не можам да најдам никаде. Сигурно го собрал некој. Извинете да ве прашам, не можам да најдам ѓубре никаде по улица. По која улица фрлате вие ѓубре? Нема тука секој сабајле се чисти ѓубре. Секој сабајле, тука ѓубре Тешка работа. тешка работа тука ѓубре, а? Добро. Фала ви. А вие да не имате некој ѓубре во вас нешто да присоберам, а? Имате во корпите ѓубре, ако сме. Добре, Да. во контењер, евентуално. Ова е многу добро за салата. Мора да откажеме потрагата за ѓубре. 1-0 за екосвестане на дојранчани. Браво. Секоја чест. Па не е делкаше метлата. Да бе, ловев риби. Уловинеш? Ништо, нула. Зелка една најдов. Ова дојранча не е еко френдли. Ни ѓубренце на кеот, ништо. Цел ке го поминав. Па шо е тогаш? Ако нема ни риби, ни ѓубре, зашо дојавме овде, не знам, не разбирам. Не, риби има, само тебе не те бива. Опа, нова гатанка. Господар на плажите, необично вреска. Нурка, како ми каза,
Езерото е негова оаза. Што е тоа? Ја знам. И знаеш. Што е? Корморан. Од кај бе знаеш дека е корморан? Ама читав една статија дека со корморани овде риболоват луѓето. Овде и во Кина, единствени се во светот. И јако. Одиме на вистински часови по риболов. Да се најде инструктор не беше ни малку тешко. Сепак сме во Дојран. Излези од водата гола и преродена. Токму риболовот им обезбедил опстанок на така наречените од мене древни дојранци. Тука се договоривме да се чекаме со инструкторот. Добар ден. Добар ден. Надо? Да? Јас сум Ана. Драго ви е. Здраво, Надо. Дритон сум Ова е јас. Дритон, ние дојдовме по нашиот курс за риболов. Нема проблем. Ајде влезете. Ајде, Овде? Да, Во овој чамец? да, тука сме. О, безбедно е. да, да. Историјата на ловење риба на ова езеро датира уште од 5 век пред нашата ера. Овде е господин Надо, рибар со децении. Лови во ова езеро кое го делиме со Република Грција. Ова езеро кое е познато по топлата вода и по алгите. Тоа е наша прва асоциација. Тука Дритон ќе учи одговорно риболовство. Постои некоја техника овде да се со копија се лови риба или? Па не, сега изумира тоа, бидејќи има понов начин на риболов. Тоа е стар начин. А на каков начин вие ловите риби? Па јас Која е сум, тајната? јас сум прав спортски риболовец. Добро, што значи тоа? Па тоа е со трски, значи прав спортски и фати пушти. Слушнав дека тука се лови на друг начин, освен со трски, дека се користат птиците корморани за риболов. Па вака се и тоа спаѓа во тоа стариот начин на ловење. Значи се сечат крилата на кормораните за да не бегаат и да се вртат тука у заграденово. Чекај, како им се сечат крилата? Па се сечат за да не може да летат. За да не може да избега со... Да, да не прелета, да не бега. Значи тоа мора да биде преградено со трски и се пуштаат кормораните внатре. И они ги ја бркаат рибата во потесен дел што се вика котец. Оваа чудна риболовна техника е нетипична за Европа и не сме баш сигурни како стигнала до Дојран. Но она што е сигурно е дека сме среќни што суровата пракса е веќе напуштена и корморанот може слободно да лета над Дојранското езеро. Дали можете да ни презентирате сега како правилно се лови дојранска риба? Со задоволство. Прво треба трска. Ова е таа трска. Значи ја јадицева ја закачуваме овдека. Сега ставаме пченка. Ова го пуштаме во вода. Сега натам ќе фрлиме. Ајде. Ето. Ана, може ова да е чудото. Здраво и добре дојдовте во новиот обид да ја објасниме оваа авантура наречена Дојран. А овде ќе фатиме ново речиње. Опа, нова гатанка. Што вика? Вика, давам живот, немам крај, овој град го правам рај. Хаштаг чудо. Мора да дознам. И повторно ни се разделија патиштата со протагонистот број 2 во Радиус, со надеж дека прва ќе го најдам вистинското чудо од Дојран. А и огледнев малку. Сте чули ли некојаш поинвентивно име од Фуктак? My name is Tushe, Grandpa Tushe, the owner of this place for over than 100 years. Tushe called Fuktak.
Ова е фуктак. In the distance е... добар ден. Добар ден. Поведете. А зошто се вика ресторанот Фуктак? Кога дошол првиот газда, Аха, дедо Туше, да туше. да, Видиш што почнав да читам слегол тука? од возот, видел воз тука имало железница порано. Овде имало железница Да, одоран. да, имало железница и возот, звукот на возот му изгледал како фуктак. Аха. Датира од 1884 година. Уште малци ќе правиме јубилеј 140 години, тоест до година. 140 години постои овој ресторан. 139 до година, 140. Па може тоа е чудото. Да. Читнав тука Гоце Делчев дека седел. Па седел, да, и Гоце Делчев во тоа време. И ти то седел, а? Да, да, да. Па што да нарачам? Сега наредно што идеме, пошто денес сакаме нели некој као крапче да уловиме. Многу едноставно врзувањето. Протнуваме основниот конец, имаме каналче, односно дупка. Ќе го протнеме низ хранилицата. Ова е нашата лангида од икра. Леле. Ајде, може ова е чудото. Македонски кавијар. Идеме со трнче, да се овие трнчиња. Никогаш жедна, а секогаш пијам. Чудо, хаштаг H2O. Се знае бе, мајсторе, зашто сме тука? За риба. Чипс од крап. Филетирано сомче, пафлак од сом. Уши од крап, тоа е со образи од крап. И нашиот дојрански крап. Тина. Ја мислам дека рибава е чудото. 100%. Браво, Писарев. Ке ловел, као да не го знам. Карпун да му даеш, кип ке промаши. Додека Дритон го практикува спокојниот спорт, јас најдобро да видам да не сме пропуштили уште нешто. Неистражена ни остана грчката страна, па тргнав натаму. Со многу спори чекори, за да не пропуштам ни еден езерски пейсаж. Што е да се некој му испаднала? Зе за дојран. Овде каде и да се свртиш, изгледа како сцена од филм. А ене, гледам и глумец. Дритон! Ке поминеш граница, Дритон! До друга држава влагаш! И успешно преминавме граница, а таму не пречека една интересна градба. Езерскиот музеј на Дојран. Изграден е во 2000-та година и е вистинска библиотека за птиците, растенијата, како и за водата во Дојранско. Плод на меѓуграничната соработка се велопатеката и музеот, кој што јас не успеав да го посетам, затоа што израчунав по погрешно време, грчкото време е различно од нашето и тоа е тоа. Дритон? Што? Што приш од оваа страна на границата? Што да правам? Како дојде? Па таму чамецот го паркирав. Со чамец дојде? Да, мада кога да слушнав некои сирени, мислам дека не беа за мене. Така да окей сме. Да си прошол граница. Со граница беа, нема водата граница. Грчка сме, ти дали си нормален? Дај побрзе док не откриле да се губиме од овде. Кај сме? Поуката од оваа авантура е: не влегувајте во прекугранични води и кога патувате, проверувајте го локалното време.
Што прешана? Чинува ми следа. Фуктак. Па Фуктак нели е кафана од Дојран? Да, ама и возот тој што проегал поред кафаната. Ти зашо мислиш дека Фуктак е само ресторан? Епа. И какви звуци правило чудовиштето? Фуктак, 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 фуктак. А ова нешто друго ме потсеќа, ја не зборам. Одамна може би не проаѓа воз за Цариград, но грците си задржале неколку објекти за спомен, од кои што и водената кула, од која што се полнала парната локомотива. Фуктак. Не знам дека од таму е Фуктак. А? Не знам дека од таму... Да. Стркаме? Ајде бе, ајде. Опа. Илјада дендра или илјада дрвја е место кое што е заштитен споменик на природата. Може би токму овие дабови дрва, кои се стари неколку векови, се чудото на Дојран? Да. Возењето по Дојранска ривиера од грчка страна не води кон еден факт. А тоа е дека нема населено место ниту едно. Да, ама затоа има вака феноменално место како ова. Вистина. Езерото само не донесе до селото Муриес. Во него живеат околу 2000 жители и е единственото населено место од оваа страна. Зошто ова место е толку посебно, знае господин Апостоли. Здраво, здраво. Добар ден. Добар ден. Еа, тука е кафе. Ајде, може. Ај, многу. Не спасих. Оп, смога. Браво, как сте? Здраво, извини, јас мокра сум. Καλώς ήρθατε. Θέλετε καφέ? Благодарам. Може. Ето και αυτό. Фала ви, благодариме што не примирите од дождот малку да се заштитиме и ние. Од оваа страна ја приметив дека нема многу населени места од оваа страна на Дојран. Зошто е тоа така? Γιατί έτσι ήταν τα σύνορα. Χωριστήκαν τα σύνορα εδώ πέρα. Άλλο χωριό είναι από εδώ, άλλο από εκεί Μακεδονία και έτσι είναι. Δεν έχει... Έτσι υπήρχαν τα χωριά αυτά. Έτσι υπήρχαν και έγιναν η Γκράνιτσα, και Νικολίτσα από εδώ, Μπουργές από εδώ. Έτσι ήταν. Δεν έγινε. Τα σύνορα είναι έτσι, Γκράνιτσα. Και εμείς θα θέλαμε να πάμε και να έρθουμε από εδώ, αλλά πρέπει να πας από Τελωνή. Εγώ δούλευα πριν βγω στην Πέσνια, στη Doirani Steel φάμπρικα, σε Σκουντίνο. Моя мама από Στάρ Doirani, Νόβο Doirani, Μακεδόνια. Και аз πήγαινα κάθε μέρα από Γκράνιτσα, Νικολίτσα. Άμα ήταν από тука, πιο добро, αλλά είναι Γκράνιτσα. Дали мислите дека треба и ние од таа страна на Дојран и вие од оваа страна да се потрудиме да го заштитиме ова чудо, Дојранското езеро? Και εδώ πέρα, πιστεύω και από εκεί πέρα, όλοι προστατεύουμε τη λίμνη. Η στάθμη του νερού έπεσε λόγω της πολύ ζέστης, δεν έβρεξε, γι' αυτό η στάθμη έπεσε πολύ. Το χειμώνα θα έρθει πάλι το νερό στα ίδια επίπεδα. Η προστασία του κράτους είναι να μην πειράζουμε, να μην ποτίζουμε από νερό της λίμνης, σε αυτό το τομέα μόνο. Και προσπαθούμε να είμαστε συνεπείς πάνω στο θέμα της προστασίας της λίμνης. Αλλά νομίζω και από την άλλη μεριά το ίδιο κάνουν, ρίχνουν νερό στη λίμνη. Ευχαριστώ πολύ за кафето и за разговорот. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ што ме примивте, што не заштитивте од дожд. Благодариме исто. А ние се вративме назад, да посветиме време на уште едно културно чудо. The Festival. Се случува секое лето поред веќе 13 години. Го имаат посетено 140.000 гости
а досега настапувале 400 локални и странски артисти. Во деновите додека трае Д-фест, Дојран навистина живее. Свали! Тука се одржува ДФС, нели? Тука. Леле! Дај да видам што слушаш. Види го, види го, види. Тргнавме да го видиме вистинското чудо кое го спаси нивото на Дојранското езеро. Хидросистемот за полнење на водениот базен. Системот е изграден во 2003 година и со помош на пумпи, водата тргнува на пат долг околу 30 на километри за на крај да се влее во езерото. Ние не сме најпаметни на темава, па затоа побаравме експертно мислење од таткото на градот, Анго Ангов. Каде се наоѓаме? Наоѓаме на местото Топлец, односно хидросистемот кој што се наоѓа во Нов Дојран и се влева директно на влезот во езерото, односно количината на вода која што доаѓа од ѓавото се влева директно во езерото. А дали постои ризик повторно да се случи да се повлече езерото, како во минатото? Јас мислам дека постои само човечки фактор ако имаме несовесно управување со езерото, меѓутоа во последно време се прават многу заложби, се изготвуваат студии за валоризација, менаџмент план за управување, Дојран е влезено во Натура 2000, мерката која што мора да ја исполниме со Европска унија, така да се повеќе се стега обрачот околу тоа, околу човечкиот фактор. Но бурно ја следиме ситуацијата и ние и правиме повеќе напори со грчката страна да не дојде до вакви ситуации, несакани ситуации како што биле во 88 година. Да, видовме доста згради, одмаралишта кои што не се повеќе во функција и се како замрзнати во времето. Има ли некоја иницијатива да се оживаат? Да, постојат одморалишта се уште кои што не се во функција, кои што на времето биле доста искористени од страна на разни институции и проблемот е тоа што самите одморалишта се на институциите, како што имаме Титови пионери, да кажеме, огромно одморалиште кое што е собственост на Министерството за труд и социјала. Инаку сите тие што беа веќе приватизирани, се продадени, реконструирани, се во функција. Се надевам дека трендот на побарувачка ќе ги натера да размислуваат за продажби и ќе се стават истите во функција. За следниот челендж понесов супови. Дритон, знаеш што е тоа суп? Ана, ја мислев ќе јадеме супа со бајле. Значи, предизвикот е кој попрво ќе стигне од таа куќерка таму до она докче онде. Трката почиња за брзо. 1, 2, 3. И за поспориот веслач, казната е следната. Да оди да купи риба и да не вечера. Мафни. Еј, писарев ми пиша порака. Што, нова гатанка? Не вика на гости. Ќе одиме на гости. Ама ти нема да јадеш.
Ајде, добар ден. Добар ден, господин Писарев, стигнавме. О, добар ден. Како сте? Добри? Благодарам на прашање, добри. Како сте ви? Вие како сте? Вашите Супер. пораки беа најинтересната енигма што можете Кај да бевте, кај предвидите. прошетавте, што видовте? Кај се не бевме? Ја бев на риболов, прво со копје пробував да уловам риба, не успеав. После бев на интензивен курс и така не успеав. Јас барав ѓубре низ цел Дојран, значи ѓубре не можеш да најдеш никаде. Ама не разбравме што е чудото. Чудото што е? Ќе ви раскажам што е чудото. Ајде. Па ајде полека. Ајде полека да седнеме. Ајде. Да седнеме. Ќе направиме некој рипше за мезино. Еве, носам. Ете, ди си фатили го. Специјално. Да седнеме и ќе ви раскажам што е чудото. Не можам да заспијам од што. Сакам да то знам. Еве стигна. Спржено чудо. Ова е чудото, така? Ова е чудото? Чудо? Аха. Многу чуда има овде кај Дојран. Не е само ова и не е само едно чудо. Тоа видов. Дојран е самиот Дојран и самото езеро се чудо. Дојран 3 пати бил пален, 3 пати не станувало. Езерото неколку пати не станувало. Чудото е климата. Тука се мешат две клими, медитеранската и континентална. Затоа успеват, гледаш, све успева, и мандарини, и маслини, и све. Тоа е чудото. Чудото се луѓето од двете страни. Тука немало граница некош. И ден денеска луѓето многу добро комуницират едни со други. Тоа се тие чудата. А ова чудо ќе го пробуваме ли? Тоа чудо појдем да го пробаме. Ајде. Да, ќе го пробаме. Ау, многу вкусно изгледа. Овие со раце се јадат, нели? Да, со раце се Леле, јаде. со раце е најсладко. И главата им се јаде. Ај. Еве, вие земете си слободно. Дритон е денес на диета. Зашто дритам на диета? Од авантурава сватив дека Дојран има повеќе од едно чудо. Има вода и тоа повеќе од доволно. Има лековити алги, има риби и птици. Нема ѓубре и има туристички капацитети. Езерото е огледало на заедничките напори за одржливост и почит кон животната средина на Дојранци. И ако ова не ви личи на чудо, посетете го Дојранско. Можеби ќе најдете многу повеќе од тоа што сте го очекувале.